Државното првенство во бодибилдинг во конкуренција на тинејџери до 19 години на делчевчанецот Трајче Мицевски му го донесе првиот медал, и тоа златен. Златен медал од единствената конкуренција која беше стипендирана на ова државно првенство. Се работи, значи, за позинг, работиме 365 дена, од кои само 2 минути, значи, го покажуваме нашето тело, пропорциите, симетријата која што имаме постигнато во текот на годината и имаме задолжителни пози со кои што го покажуваме, ете, изгледот. За Мицевски, кому ова му беше прво учество, бодибилдингот е спорт кој бара голема посветеност, а воедно и спорт кој многу зависи од начинот на исхрана. Се работи за склоп од повеќе, ете да кажеме, точки, кои што во целина те прават тоа што си, значи, тој физички изглед. Па искрено, исхраната е најтешкиот дел. Дефинитивно за мене тренингот е најлесниот дел, иако мислат дека тренингот е све, но исхраната е едно 90% за мене. Се содржи од прилично протеински внесови, значи јаглихидратите ни се на ниско ниво, шеќерите и мастите. Кога сме ван припреми јадеме све, за да качиме што поголема мускулна маса и потоа го сечеме тоа. Следното големо натпреварување на кое ќе учествува младиот Мицевски е Купот на Македонија, а негова желба е и учеството на натпреварување на меѓународен план.